ова издание. Председателот Трамп го замрзна издавањето визи за работа и имиграција во САД. Причина – заштита на работните места за американските граѓани. Мерките за заштита од вирусот се едноставни и ефтини. Држање растојание, миење раце и носење маска. Треба само да се почитуваат. Разговараме со представничката на СЗО во Македонија. САД најавија повлекување на голем дел од армиските сили од Германија. Што ќе значи тоа за иднината на НАТО? Останете со нас. Ќе ви кажеме повеќе. Поздрав од Вашингтон. Јас сум Тоше Огњанов, а ви го гледате Њусфлеш на Гласот на Америка на македонски јазик. Паричните и затворските казни нема да го спречат ширењето на вирусот. За ова подоцна во емисијата, а сега погледнете ги вестите на денот. Председателот Доналд Трамп до крајот на годината ги стопира имиграцијските визи за повеќе категории странски работници, наведувајќи ја како причина економската штета од пандемијата со коронавирус, вклучувајќи го и затворањето на работни места за американски државјани. Официјални лица од Белата куќа објавија дека чекорот е неопходен за заштита на американските работници откако беа загубени многу работни места. Критичарите велат дека председателот ја користи пандемијата за туркање на агендата за намалување на имиграцијата во САД. Денеска се гласа во 3 сојузни држави во САД, вклучувајќи и демократски примерни избори за Сенат во Кентаки, чиј кандидат ќе треба да се соочи со републиканскиот лидер на сенатското мнозинство Мич Маконел во ноември, како и тежок демократски предизвик во Њујорк, со кој се соочува долгогодишниот конгресмен Елиот Енгел. Полицијата во Вашингтон ги растера демонстрантите доцна вечерта во понеделникот. Тие се обидоа да ја симнат статуата на Ендрю Џексон, седмиот американски председател, во паркот во непосредна близина на Белата куќа. Председателот Доналд Трамп ги осуди демонстрантите преку Твитер, предупредувајќи 10 години затвор според законот за зачувување на споменот на ветераните. Многу ќе биде потешко да се оди повторно со рестрикции. Секој треба да понесе собствена индивидуална одговорност и да ги почитува мерките. Но ова укажува представничката на Светската здравствена организација во Македонија. Со неја разговараше Милена Ѓоргиевска. It's in the hand of people to decide, do we want really to continue on this path or we want to make a difference and stop the spread? Реагирајќи на речиси двојното зголемување на заразени од почетокот на пандемијата, високата представничка на Светската здравствена организација во Македонија вели дека најголемиот проблем сега е однесувањето на луѓето. What's important to understand? Важно е да се разбере дека е многу тешко да се справувате со човечкото однесување. Индивидуалната заштита е единственото нешто што го имаме во рацете. Нагласува дека здравствениот капацитет на државата се наоѓа во критична ситуација. Now we are in a serious situation in North Macedonia. Сега сме во сериозна ситуација, бидејќи здравствените капацитети не се неограничени. Не е неограничен бројот на епидемиолози кои треба да ги следат контактите на заразените. Напорите на здравствените работници се херојски. Луѓето треба да го заштитат капацитетот на здравствениот систем, а не да го отежнат. А мерките се едноставни и ефтини, вели таа. Држење физичко растојание од најмалку 2 метра, носење маска и миење раце. It should become a routine of our daily living. Ова треба да биде дел од нашата дневна рутина. Една од причините за можното зголемување на бројот на заразени се и лажните вести. People have difficulty to understand. Луѓето имаат потешкоти да направат разлика меѓу вистинска и лажна информација. Понекогаш не веруваат и дека вирусот постои. Јас ви уверувам дека тоа што ќе го слушнете од властите е вистина. Граѓаните треба да ја почитуваат транспарентноста, а не да ја доведуваат во прашање. А како да се убедат луѓето во тоа? Have a better dialogue with the community. Да се подобри диалогот со заедницата, да се работи на нивните вредности. Например, мора да им кажеме на луѓето дека ако вирусот продолжи да се шири, нема да можат да одат на работа. И локалните власти треба да помогнат во ова. Не верува дека парични затворски казни би го спречиле ширењето на вирусот и оти единствен начин за заштита додека да се направи вакцина е единствено секој да ги почитува мерките. Рече дека тоа ќе биде важно и на изборите, за кои СЗО има направено водич како да се организираат безбедно. Според неја никој не може да предвиди дали ќе има втор бран на есен, но нагласи дека ако вирусот продолжи да се шири како сега, здравствениот систем нема да може да издржи дополнителен притисок.
Генералниот директор на Светската здравствена организација предупреди дека ширењето на вирусот во светот се забрзува, а за тоа да се спречи ќе биде потребна глобална солидарност. САД најавија повлекување на илјадници своји војници од базите во Германија. Како ова ќе се одрази врз структурата и стабилноста на НАТО? Хенри Риджвел известува. Бранител Европа 20, која е во тек во Источна Европа, требаше да биде најголемата војна вежба на НАТО во Европа од студената војна, но пандемијата на коронавирусот доведе до намалување на нејзиниот обем. Пред пандемијата да избувне во март, повеќе од 6000 американски војници и 3000 парчиња воена опрема пристигнаа во Европа. Вежба со ваква големина беше се уште достижна дури и во време на пандемија, бидејќи сите мерки за безбедност беа преземени пред вежбата. Администрацијата на Трамп честопати ја критикуваше Германија за неисполнување на обврската за издвојување на 2% од бруто домашниот производ за трошоците на одбраната на НАТО. Председателот оваа недела ги објави плановите за повлекување на илјадници трупи трајно стационирани во државата. Имаме 52.000 војници во Германија. Тоа е огромна бројка на војници, тоа е огромна цена за Соединетите Американски држави и Германија. Пентагон соопшти дека во Германија обично има околу 35.000 американски војници. Берлин е известен дека бројот ќе се спушти на 25.000. Сметаме дека американското присуство во Германија е важно за безбедноста, не само за Германија, туку и за САД. Полска, која има добри односи со Вашингтон, има алтернативен план. Како резултат на многу разговори, со оглед на тоа што покажавме дека сме цврст партнер во рамките на НАТО, се надевам дека делот од трупите во Германија, кои го повлекуваат САД, ќе дојдат во Полска, ќе го зајакнат источниот дел од НАТО. Американската база во Штутгарт е исто така седиште на командата на САД во Африка, забележува аналитичарот Јан Бонд. Базите во Германија се важни не само надвор од Германија, туку и надвор од Европа. Тоа би било сериозна загуба. Загубата ќе се почувствува и во смисла на одбранбената улога на НАТО во однос на Русија. Аналитичарите велат дека нема да биде известно какво ќе биде влијанието во целост, се додека не биде познато точно кој воен персонал ќе ја напушти Германија. Со појавата на пандемијата, животот на Бродвеј речиси замре. Голем број уметници почнаа да се снаоѓаат како умеат заради лична екзистенција. За овие проблеми низ примерот на една млада балерина од Њујорк. Да се биде танчерка, актерка и модел во Њујорк е остварување на сонот за Сера Кијоно, балерина и актерка од тајванско-јапонско потекло. Но кариерата во подем на Кијоно нагло запре кога градот беше погоден од коронавирусот. Во март театрите и другите сали беа затворени, со што целата индустрија престана со работа. Пред коронавирусот не минував многу време дома. Секој утро станував рано и се подготвував за аудиција или кастинг. Да се разбудиш едно утро и да сватиш дека не можеш да излезеш од дома е многу дезориентирачки. Ги снема сите мои планови. Сера Кијоно, чие вистинско име е Сораја Патунсичај, дошла во Њујорк во 2011 со сон да изгради кариера на меѓународна сцена. Годините на учење балет и професионално танцување во Тајланд се исплателе кога Кијоно добила работа во Њујорк. Како прима балерина, таа има настапувано во Оревокршачка, Малата сирена, Пепелашка и други. Незиниот поголем успех дошол во 2018 кога била избрана да ја игра Елајза, робинката бегалка во продукцијата на Бродвеј на Кралот и јас. Сега, со тоа што изведбите се на пауза, а со тоа и приходите, 31 годишната танчерка нуди онлайн курсеви за балет и за танцување за да заработи. Театрите на Бродвеј ќе останат затворени најмалку до крајот на летото. Тука е крајот на денешното издание на Newsflash. За повеќе содржини посетете нашата интернет страница glasnaamerika.com. Ви благодарам за вниманието, бидете со нас и утре. Пријатно.